Проекти што тапкаа во место, секојдневен сообраќаен хаос, градски превоз што целосно колабира, хигиена на најниско ниво и разочарани граѓани што одамна изгубија трпение. Град со проблеми до гуша. По 4 години на чело на главниот град, градоначалничката Даниела Арсовска зад себе остави главен град целосно нефункционален. Новиот градоначалник ќе мора да седне во фотељата со итни планови и решенија на наталожените проблеми. Во мандатот на Даниела Арсовска, главниот град влезе во состојба на урбан колапс. Метрополата со недели личеше на депонија со насобрано ѓубре, преполни контејнери и стаорци што си шетаат слободно низ градот. Врдариште гореше, а чистиот воздух стана луксуз за граѓаните. Наместо нови еколошки автобуси, ЈСП остана без гориво, автобусите не возеа, а илјадници жители доцнеа на училиште и работа и остануваа на цедило. Подземниот сообраќај не доживеа бел ден. Сообраќајницата под Лимак, што требаше да го модернизира центарот, до крајот на нејзиниот мандат остана само ветување. На терен останаа само раскопани улици и сообраќаен хаос што го чувствуваа сите возачи. Планови имаше, но не и изведба. Дополнително, кога ќе заврне дожд, улиците се претвараат во реки. Пукнати цевки, нефункционална канализација, делови од аеродром Ѓорче и Кисела вода се редовно под вода, а делови од градот се често и без неа. А коритото, што навистина требаше да личи на река, е претворено во канал депонија. Сега сета верба е во рацете на новиот градоначалник Орце Ѓоргиевски. Од него се надеваат на многу подобро. Па сигурно подобро него претходниот градоначалник. Хигиена, а и ние треба да се фокусираме. Самите треба да се одржуваме, не може само градоначалникот. Безбедност во однос на функционирање на улици, замена, на пример, на цевки водоводни. Па на ѓубрето, бе, сметот, бе. Сметот не изеде два месеци. Хигиената и транспортот, ништо повеќе. Чистоќата, чистоќата пред се. За град Скопје мислам дека Орце е еден од најдобрите. Сигурно нешто подобро од сегашната што беше градоначалничка. И се надеваме дека барем ќе има градски превоз. На ѓубрето, сега што е актуелна тема. Супер, сѐ, најдобро. Градот што требаше да биде пример, стана предупредување. Скопје прво мора да расчисти од наследството што го остави Арсовска, а тоа е град без ред, без чистота, без јавен превоз и без доверба кај граѓаните. Орце Ѓоргиевски ќе мора да покаже дека постои разлика меѓу градоначалник што ветува и градоначалник која решава.